А, някои капки пашна. Овде има пещера, да влезем в пещера сега. Ето го, ето. Овя облак, а, овя ќе варне много овя. Иди го. Овя облак ќе варне, яшер. Ми ще излегваме сега. Яволтишко деме. Ворман влегваме сега. Ова е од овде, Жабина река до Рудово. Овде сме, Жабина престоп. Оне е овде, Жабина престоп ја. Но сме слезени уште. Оне е амо, Яволтишко. Ова е од овде, удолу. Жабина престоп. Оне е Дуниќ овде. Жабина престоп јести. Ова е одека одорман на Жабина престоп излегавме. Ова е орманот. Ева го јашар, со кој не видит. Ајде! Аха. Зачекай малку, Яшар. Де го е само чуме? Па и ова. Престоп, што се качи, ми ни заварна. От која не е заварна, турват. Турват. Сеќа да ме локмане у Илијаѓе, ке бачувото Селамиово. От тие назад ќе се враќаме. Шумаркет Дождов Шуварник. Здравец. Ева го сега време во Варник. Ворман сме, чекаме да од Варник, па да одеме на Бусево Бачило, онамо, док ма не вили веќе. Многу заварна беше? Да. Оу, заварти таму кај што Варник. Да не чекаме до Сабали, а се тука. Еко? Не знам. Не, бе. Летно варне е тоа, се облако ќе ти спразне. Видеш овде убава трева има? Да. Жабина престоп, видеш убава трева има? Долу, долу. Жабина река долу се слегат. Ова е Жабина престоп. И не варнет. Одварна овде си ја облачен избега ја канона му. Ова е Жабина престоп овде. Се одеме Локманови ливаѓе. Ке бачувото Селамиово. Из Яволтишко ќе варваме. Ева го Яволтишко онде. Ворман. Ќе влегаме.
Evo potot. Evo potot za jabolčiku. Čomu je ve? Što neke? Što neke? Ne se plaši od nešto. Evo potot. Jabolčiku što ode me. Do darva. Evo armanut. Evo žavina prestup. Сега влегаме в орман за ябълчичко. Ова е орманът. Ябълчичко. Ова е под дарва. Дарва, видиме под дарва от село. Ще види го сега, що си. Кашени, буки, кутани, суи от нанози. А, што се удолу, арпали, на. Полно се суи една, но и само не се позинаят. Со камарава, па, си скаршила путната. А, арпали, што се. Цепотки. Е, букава кутната. Си скашила. Одна нози суи полно. Тога не веси. Се откорнали. Овете и се свиткали. Од ветер, како се откорнати, пото биле го расипали. Да, од корната. Ова тази од корната уше зелена ести. Не е осушена. Ова све е ябълчичко. Каменот. За јаболчичко одеме којните од ке шо варве морате ли келија беше. Завартена. И ова овде. Тоа трепше немаше јабалчишко бе. Сега види што се. Откорнати, пресечени, удолу. А, што се, арпали. Е, овде. Ова е јаболчишко. А што е букава? Сува шкор. А плоша овде кај беше најтели келија за ајваните да не се слизнет. Ама не е толку телекелија. Ева ја плачава. Ева дека беше најтека телекелија. А Иваните ако не би ево бублеше низ, се лизгае.
Evo, potut. Za lokmanovine gotovi. Nabuke. A, to je trešće nemaše, trešće. Ja sam tepao me za jedno ono. Ja vidi sve gde. Sve je darva, pa su i odnalaziš i med. Bukničina mali. Polno. Ano i onda jedna. Ode pa drugi buke. Odvijat od prevarteni. Potom go zagradili. A, ne sam snimal. Sve gde. Od vetra zavarteni buki se sušili. A što se. Do prije varniše. Sija sunce odgreja, ogreja. Sada kako se odkornuva je to je ovak je. A potom go prepršili već, ne se ode to dobi. Tri buki, dve nas od kornoti. Izvorot, u Lokmanovi liva je bačilo, to se lamljivo kiše veše. Evo neka ona голено веќе, бачулото беше села Мијово тијека. Ова вода е многу. Ова мраз е студена. Ено од камене извират. Но дека е све камен, од камен извират. Ова мека е лима правен овие чабурциве и зајваните да пијат корито. Донеси го кој не дешав нека се напијат. Ладно му е? А, ладно му е. Много му е ладно, не му се пијат. По Лохманови лива ќе дојдоме вода да полнеме. Што ја шара. Мраз е студен. За во турки ја земзем сјуј ќе носа сега. Ова ја земзем сјуј. Од јаболтишко одна извор вода. Ја шо ќе почекаме мора. А? Ќе почекаме малку. До се ќе наполне. Док се наполне ќе почекаме малку. Да. А, сега. Како го направи чишето одма бело. Колку е лесна. Уго, е? Мраз. Обеле од чуја ладно. Ау. Па што се дарва. Vidiš to se. Pol i onomu. Ono dom. Trupovi. Evo koji neke što je. Vas ja, Lokmanovi ili va jezile ga me. On i onomu se Lokmanovi. Ono što se. To, kaj ideme mi ovde. Trevše nemaše, trevše. Ono što je. Ova gde se tovari darva imate. Ono što je raz. Ono koliko ovo je.
Ne bu? Veli Vagi, Yaşar İzlezesi, ondaki Lokman Evyesi, Lokman Veli Vagi, Yabalçışko. Agora compre. Met. Agora compre met, por exemplo. Ode nai voi compre, ode viduet. Ove ako sa po... Ode gore tove. Кој ги имат запалено, сега набар го ги имат запалено. Его, горе тоа. Ево го. Кој ги имат запалено, ве, никој нема тоа. Е, зате се, кој са варници, ја го вас не дожди. Е, тот нет. Овие се Локманови ливаѓе. Не, горе све се компири. Не, бавше на компирини. Оде нај овој компири би дуеат. Ова е. Локманови ливаѓе се, компири на горе. Ме е заградено, бачувото сула. Жо сула во овде веше, селам и ово. Ова место нивно беше тога. Ова е на ОФ. Пророк. Ова е габачка, планно, де, горе. Коли го има една планно, најбен ќе донесет, со најбен ќе апокријат. И ќе сеет оде, комперите и прашет, и вадет, и сеет, и аргач има за овци. Овци тоа не ке и шувеат вералде на платно која е влитина. Ваш вормак. Она во варнет. Се ќе не втасат и на мама, ворман ќе се скриеме. И никому ништо. До зафати, уже повеќе за горе си ја. Нашто се свитерва. Никој не играт. Ја букава, огнила. Немат кој да аберет. Во наше време ова да беше. Чалме. Плочата.
και σοβαρά είναι με την κέρια. Камче тоа дека, она плачата во една од камче горе, кај што беше тога, ушо од тога, так исто си, и слеменат. Е, ја балчиш квести. А, тата, но, како татнет. От ја балчиш кој излегаме, жаби на престоп. Одеме, сија ни заварна, не можеме да излеземе на голова намо, ќе чекаме. Да отварнат. Ја се боровинките. Ги гледаш? Да. Тие се боровинки. Ова е боровинка. Е, и смреките тука све е боровинка. Еве ги. Еве. Еве. Е. Гледаме сто оди. Све е. Боровинка само имаат брано и капнати се доцно им е веќе. Во седми месец до крајот овие. Крајот. Овие све е боровинка. Она во Бемелокману и Увилева ја нигде. Сега одеме на Лукова поле. Овие све е боровинка. Изовеаме с това ке. Друго ридо. А, заварно е ке. Топна, топна сега, не фати. Ке влеземе под Буковон. Рано сме на турват. И оде мора варне, тама помара. Оде сме на Дуниши. Оде сме под Бука, оде не ни варнат. Оно, се истуриаме. Нигде било кори, ту бо варнат. Но а што е? Дајат баја дош. Ева нама. Сурова. На, ми не ни варнете овде под Бука. Ева ви којно овде. Под Бука. Сме и да ви ни варнат.
zaman tur vardı. Ya düğün içerisinde. Şelali nimet ama i ovde şelali o jako si pločije. A, vodana. Od ketešet. A. Vodana, to dolo me se vidjet već. A, jako si pločije. Isto kao Karadonis. Şelaleler. Gördüğün de orada ormanın podolu mesevi geldik. Bırak evimi. Bu çokolica o görünü sana. Beyaz kısmı. Uygarlı. Onda benim içeri onu. Görünü sana oldu. Студенчишта. Уси плочи. Ovo je izvršeto na dujnišama. Kuraklik, golema suša. Nemate. Evo, mora jedno više. Zajevanite da se napiju vajetama. Za čovjek, slabo. Su nas parametlija koja bi im ovdje kad. V avstu s bešama mnogo imaše. Se sušilo. Znaš što se darova si ovaj, sa ribuki. Ne ide ti bere da. Ne ide ti bere, su motori nude ka što darva imajat. Potom imajat preprešeno. Malinki vene činjet. Suša golema. Sve se izgoreni malinki. Ova sve se malinki. Sve je malinki ovaj. Sve je izgoreno. Drugo ronamo. Eno, onda imate eno. Vidio za ilač. Mora povlažno dekali. Eno, neka. Ona kapine.
Malinkine ne? Moru je nundik. Hiç Mehmet, hiç. Sve izgorali. Evo. I onome izgorano, nema. Yok. Yok. Yanmış. Sve se izgorano. Duru gori. Sve je malinko, ama sve je izgoreno. Su nas ovako veoma rametli, ovde je čoveč kivoj beje. Čoveč kivoj beje, no mod jadene. Su nas ovako. No, svega je ovde kajno. Ja ne ukrim. Poveće nemate. Маленький годинова. А. Уно воно е све маленко овакво што се видат. Повлажно некоја име е тама. Суи. Изгорени. Оде. Ека повлажно. Iskina, da obi da bare. Evo. Ono bi ne neko, ja? Evo i ovde. Dve. Dobro ovde dojdu, da ne reša. Malinka ne obidu, ova toliko se sve. Ono iz papradoš. Iz papradoš sve je jogurtka. Ovo je ovde kad dokešo se vidjati iz papradoš do rodovu. Sve je jogurtki voše s time se zove da dve što jogurtki ima eto. Луковополе. Едно го Луковополе си, а там одеме. Свија шарам. Еа, са рибуки курија не оставиме. Мирчевица, одове изворче јески. Одове изворче Мирчевица, реката ондат. Одовде, удолу, село, Мирчевица одет. Како је јашаш? А, ладна је. Ладна је? Лесна ли је за пијење, каква је? Лесна је. А? Лесна, лесна. Ама не је пуба од тој извор тамо? А, не је као то је тамо, не? Не је като је тамо, не? Ама ладна, ладна види. Ладна. Патка ма не е скрос. И ова извор добар. На Луково поле. Из Папрадо све е јоготка. Во шести месец овде човек да дојет, што јоготка ќе доберет. Види го. Све е из Папрадо јоготка. Доке шо видят око из Папрадо, оја, овде, све е јогуртки. Само овие не му кајат, че овде кад идат диви јогуртки да берет. А, што се? А, што се? Оја, све е дива јогуртка. Из Папрадо, стави сега. Јогуртки немајат.
На 6 месеца уехал с моей твоей, полностью. Смеют. И тебе допад, ага. Знаешь ты, надпад, подпад, све йогуртка. Ове овдека, во шести месец йогуртки, да нема е немогучно е. Е, на луково поле капини. Само по славу. Не онде мора. Е, луково поле ове. Ovdje smo, na Lukovopoli. Dovame su sve. Lukovopoli što govorimo. Ovo je Lukovopoli ovdje. Ja ga obačilo to. Ovdje veše. Čije veše? Džafar Alkoško čije bilo ovaj obačilo ovdje. Не го знам. Ева и овде. А што е? А што си јоготки не? Јоготки се полно. А што се? Оне, а све се јоготки ове. Све се јоготки. Овде е вашилото. До извор. Извор од јамо. Маленки. Онамо све се маленки. Само доцно е време за маленките. Магарички боцали, а полно магарички боцали. Све е. Не е чистено, магарички боцали тали. Јашар. Овде све е. Ова мечка така е дошла на Лукополе, до извор. Она е отсливена, ветки не искачила, сливите изела и отишла. Овде сме на Лукополе. Ова е Карпата. Ова е здравецов на Карпа, што е. Ова е, све е здравец. Е, мечката, онде ка била. Оде, оде. Кашија. Оде, оде, долу. Оне, ако, кули. Те, оне, ако, долу, све е доп. Оде, оде, колки е високо. Видите го. Оде, оде. Све е здравец. И за овеја, и в Каршија, а накар по наму. Све е здравец. На летник дора одидеме по здравец. На луково поле, на извор, до изворот и до бачилото, све е малинки. Сам е ралде прездре овие, немајат. Иш не вија. Еа мечката, сливичено, го искашила и обрала. Све е едно сливичено, ото стајано на неја. Ене, онде како е. Оне е човек, не го прае за сливи. На луково поле. Добарчило, само растурил. Направил беше на време. Го растурили. Не, што е. Само мрази и ова вода многу е длава. Шар лист муклал, за да се напија. Замрзна ракава. Дворчето, ке зержат. Оде, оде, потимат.
за orman. И ове orman, све буки. Као ја волчишко. Ово дудон кулиси. Ове на лукопоре до извор, ове orman. Senka ovde, lete dojdi, lezi u orman, ona moja po ramnonu, sjeni, počivaj, jagne peći. Evo se malinki, preterani si, preterani nemate. Nije na ona, ovije, pred dva nedelje je rade, sa kaže, da dojeme. Preterali, nešto si. Sve je malinko odama. Но нам не едно. Ја мечката ја обра, ја капна е. Оно залива мечката има то време. Мадам слива на она ја изкаршила, сливите ја обрала. И малинките таа имат со време. Овде, на Лукополе, од ке бачулото, од најзвърго слика, ој напад е за Дреново, за горно јаболчиште и за долно јаболчиште. Така е ешаш? Да, да. Само не се вија Дреновото. Овие се кули. Удолу. Кажи. Овде ме јагне песумо, види? Аааа. Ева го обиштаво. Жарт. И ние задоеме некој ден. Аааа. Оја стапов јагнето песумо. Вот сме. Ајде, многу не јаш. Поколе, помал. Јуда, сле малинки, ама претерани се, немајат. И оно не били изгорени, претерани били. И една немат. Ено онде две-три останали. Но претерани се. Нешо немали. Да. Нејќе може. Со којте можеш ти сеат мо... Че видим се. Е, у Јашар отиде варанија. Е, ушена, ушена. И оде долу имате, не? Овие се араниите на Лукополе. Ше велеме. Во другата не оди, Јашар, ајде, врати. Не оди таму, не. Ајде, врати. Араниите, овие се. Ја кундрија ми се лизгајат. Не може, него и не се инакви. Ова е Карпата на Лукополе. Горе има е титуја арани, тунел имат. Сега горе ќе се качуваме. Оде додолу. Оне е Станковица. Оденде се. Кашиме са воаде, угоре, отидаме до Лукманови ливаје. Сија се враќаме назад. Оне ја гарло ја намав кашија.
И вот это свинья йогуртка. Свинья йогуртка. Значит, это не склеено овде негде. Тука му емесо? А? Месо, овде му емесо то? Висна? Да, бе. Каде, не авија. Тука една. А? Тука една. Ова е тунел. Вамо да не беше една? Да, та, од другата страна е, позади. Позади е. Не, не, овде, овде, ела. Рани, тоа ни е в кашија. Не, Станковица. Ранија. Само е многу глубоко. Виеш до кај. И ово. Како ова е издутено овакак? Таму уште повеќе. Овде па, од тука светло иде. До кај е надо. И онде е на дупче за светло да идете. Чурил, колко е глуб високо. Е, ова е Аранија, овдека. Мечка дана е това место, ова место овдека. Супер. Може да се качи мечка овде? Оу. А? Како не? А зашо не идете овде мечка? Не знае. Не знае. Не го знае. Што знам може да... Но имат разум, имат. И овде можеш цело лето да се живееш. Оу. Овде 5-6 души. Донеси јата си, јорганчина, кепиња, нешто. Цело лето овде седи си. Јаганца, нао јај. Ми само ставај тука нате. Пажи, јаганца јади, печи и јади. Е, тунелот. Арамијата, и арамијата. Овде е луково поле, на Карпата. Одам се удолу, само не се видят. Ева го време, си од на луково поле го сликам. Ене го отелот, школото ше беше напред. Ене го пото за нас винарник, дарва ше месет. Гармеше, тапнеше, варнеше. Е, го време, си шести па.
Tertemiz. Hava tertemiz oldu yine. En yastım koyuysa. Ova plaşı ovde koje ima skladen ovak. Čovjek da klajet, ova ne može da dignet. Ova. A, ka debe jaš? Ka debe? Ovde ova sto duši da diga, ne može da dignet. Kako je klale ovak, ovak ovde? Ovo od gospodova rabot ovak. Vidiš kako je kladen ovaj kamer. Ova sto duši da dignet ovde, kade? Ma zašto da ga digaš, zašto da ga... Zašto da digaš, zašto da stavat? Kaš ja, koji tu sve visoki. I dolu. U čurom. Ova je koliko debela ona vuka. Ova... Ona kašija. Ona onamo... Ormano ovo stane go. Lukovopolje. Karpite i ostavljene već. Znaš kao to, ovo je toga, ništo nemaš, ovo je sve orma, odnako je, ovo je, na stankovica. Ništo nemaš, to sve je orma, ovo je ovdje stankovica, ovo je golo već, ništo nemaš. To ga vidimo, u 50 godini, sve orman se napravi. Ovo je na suhkumitanu, peštere se na Slivicu, ovo što je na Stankovicu. Stankovica počeš da gdje uvodine, na Slivicu, ovo prekaršeno je. Nešto je polno, prekašeno je. Jene se karpine Lukovopolje kebevme. Ovo tada, dolu slegovme. Postankovica. Se vraćame nazad cijelo. Čina ploča od mečkata zavartena ovdje, kada je zavartila, mrav je to ližala. Na Stankovica. Ovdje nemaše ništa mi je. Od arvaka ideme, sve je dop, sve je orma, ovdje Stankovica je. E, drugarite, što vidimo, sve znoje, deko ovdje drše nemaš. Vidi što je. Sve je orman. Ne ostavila, ploče ne ostavila, sve i vate mravija tu jade. I ova ovdje kad zavate. E, što je, i ovdje, svi drva. Do nastankovica da dojiš,
за дерва, полно сви дерва. Не треба да диш до ябълчичко. Нека, я съм в ова пещера, и ще се скривал. Е него, селото. А, що си на Станковица капиния? Полно. А, све здрете, овде никой не еде. Види што си, види. На гори мадеш? Се, ва. Све полно си, ага. И на гори, ага. Дойде никой. Не е дойден ди берет. Машала Гройзева, Шуева, Шаваница. Саша, Саша. Узрети се. Е, и шарен, ти е се здрети там. Пореме се чуе. Ке вади си я? Ага, да вадам малко. Е, пушти я чешмата. Да пуща. Ай, пушти? А, бред, колко е топла вода. А не ги избавиш? Не, не. Мешала, види, пченкарници, бе. Раз от грава се прекашени. Пченки не може да ги държат. Ова е, во Шабаница яйовска ова пченка. На пченка, а, в гра имат.